За 33% е намален криминалитетот во општина Штип во првите шест месеци од годината, во споредба со истиот период лани, покажува полугодишниот извештај за безбедносната состојба на подрачјето на Штип. Со евидентирани 375 2018 кривични дела, додека 2017 557 кривични дела, од кои 172 2018 спрема 245 кривични дела кои се со познат сторител. Намалување овде имаме од 30%. И 203 со 312 со непознат сторител. Намалување овој период има и на бројот на малолетници кои сториле кривични дела. За 2018 година имаме 12 малолетни сторители, а претходната година, 2017, имаме 24 малолетни сторители на кривични дела. Овде намалувањето е од 50%. Според извештајот на Штипската полиција, првите шест месеци од годинава се зголемени барањата за поведување на прекршочна постапка против јавниот ред и мир за речиси 50%. Сториле 131 прекршок, минатата година 91 прекршоци и овде имаме зголемување од 48%. За истиот период евидентирани се 39 сообраќајни незгоди, во кои е причинета материјална штета од 1,3 милиони денари.